да продолжиме искрено, чесно и одговорно. Како до сега. Како до сега. Како и до сега. Па и ја кога не би бил претседател, и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. Вчера со Калјо Тунгузија цел ден се расправавме за тоа дека Тунгузија не е измислена територија, што македонски превод значи место далеку негде у пичку материну и понатака, како што тврдеше Калјо, туку дека е тоа територија во Русија. Да, додуша далеку и у пичку матер. Ама постои откако постои Русија, како што тврдев јас. Не е тачно, ми вика Калјо, тоа е измислена земја, бе, баце. Па ти си бар стар скопјанец, знаеш и сам како го добив надимакот. Абе, Калјо, каква врска има, викам, твојов прекар со фактот дека Тунгузија е светски позната по тоа што 1900 и некоја, на почетокот на минатиот век, таму треснал метеор и им евал мајката на тунгузијциве. И имало голема експлозија и тоа диносаури све живо изгинало тамо и овој зајци, волци, лисици. Немаш врска, ми вика Калјо, бе. Ја надимакот го добив као копилј. Се качив на железничка у возот за Солун, па излегов у Гевгелија, затоа што мислев дека морето е тука преку патот, од карши. И после кога ме најдоа, овај, мавнато тоа сонцето у глава, сунчаница, гладен, жеден. И кога комшиите го прашуваа татко ми, кај го најдоа Кајлјо твој, бре, комшија, кај го најдоа, он им викаше: А, во Тунгузија, тргнал на плажа. А нема врска. Ја бев у Гевгелија, ме акна тоа сонцето у глава, бетер од метеор. И мајка ми, мислам, ми кажа, само татко ми нели сакал да се фали, демек сум стигнал многу далеку. И после си викам, нормално дека нема Тунгузија, како што очигледно нема ни Македонија. За да има Македонија, државата треба да има атрибути. Е, меѓу тие атрибути е и грбот на Македонија, онаа значкана за у гевгелиски колхоз после партијава СДС, меѓу последните комунистички рецидиви кои се оставени во оваа земја, за да може таа полека да се распадне и да се загуши таму у левичарски завери. Македонскиот државен грб е еден од двата во Европа кои сѐ уште имаат социјалистички стил и се со пејсажен карактер, мислам, она на грбов шуми, нешто рекичка, жито, јачмен, овес. Е. И се има таков социјалистички стил, со пејсажен карактер е, наместо да има историски карактер. Другиот грб со пејсажен стил е грбот, да кажеме, на Белорусија. Според сите меѓународни домашни хералдички стандарди, ова не е грб, туку амблем. Но и покрај тоа што е амблем, законот на Македонија го именува како грб. Катастрофа за која се криви сите досегашни политичари. Вистинскиот грб на Македонија низ историјата е, да ви кажам јас, златниот лав на црвена основа во одбрамбена позиција со двојна опашка. Двојна опашка, мислам, не е една од напред, друга од позади, него по оваа заднава е двојна вака опашка. Го имало на сите македонски обележја, откако постои Македонија. Исто како сонцето од Кутлеш, си има своја хералдика и представува вистински земски грб. Но последната седница за донесување на грбот, која требаше да се одржи во 2002 година, беше прекината од Стојан Андов како претседавач и никогаш не беше продолжена. Зошто? Затоа што не им се допаѓал на албанците. Да, они кога нешто не им се допаѓа, тука мавни цртка, готово. Ја мајката, па имате вие бе свој грб и знаме на своја држава, дури знамето ни го веете тука, иако вие национално. Е, не, нашиот грб што требало да биде грб на Македонија со лавот, во одбрамбена позиција со двојна опашка. Малце ги навредувал. Да, не ги декларирал нив како рамноправни учесници во државата, бил некако бе многу лавов македонски, онака националистички лав. Нашиот грб не можеме да си го ставиме заради вас, брача албанци, бидејќи ви бил националистички. Добро де, добро, разбирам, разбирам, пеки, вие не сте националисти и само своето си го чувате, а туѓо не земате. Не, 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 никогаш не земате туѓо, браќа албанци. Ја тоа да ви кажам, и го знам тоа. Е, тогаш само што го кажав ова, се вмеша Колјо Тунгузија, ми вика, ми улета онака среде мисли и ми вика: „Абе, баце, знаеш дека ти дедо му на, шо тропаш бе?“ ми вика. „Знаеш дека ти дедо му на Ѓорѓи Кастриот, овој Скендербег на албанциве, се викал Стеван дедо му? Стеван се викал. Татко му Јован. мајка му Воислава, браќата му Станиш, Репош и Костадин, дедо му по мајка Андреш Лазаре, татко му, еј, на Скендербег изградил манастир и камбанарија на Света Гора, бе. А не џамија, манастир, камбанарија. А брат му Репош бил игумен, закопан е на Хиландар. Тамо. Инаку Ѓорѓи Кастриот се оженил со војводката Даница Донка, ќерка на Георги Комнен и кнегињата Ангелина Требош. Имал повеќе деца, од кои синовите му се викале Максим, Бранко и Иван. И немало во фамилијата ниту еден Али, Бујар, Артан, Арбен, Дуа Липа, Бебе Реџа, Рита Ора. Не бе. Не бе. Све у фамилијата православни имиња имал. Родниниве. Тоа дека е Албанец, да. А и дека музиката на албанската химна, химна на знамето, е изведена инаку од романската патриотска песна „На нашето знаме пишува Унија“. Што збориш бе, му викам на Калјо Тунгузија? Да бе, вика, тоа бе, вика, земена е, вика, од романците, компонирана е од романецот Ципријан Порумбеску. Брат му на овој Цепиш Газеску. Текстот е многу сличен до оригиналниот романски текст на авторот. А кога станува збор за албанското знаме, неговото потекло може да се проследи до орелот прикажан на транспарентите на Римската империја Акила. По патот на Рим, тоест по падот на Рим, Византиската православна христијанска империја го имала двоглавиот орел како символ на христијанството и верата. Добро бе, Калјо, му викам, не го дрви сега бе, брат, гледаш дека луѓето културно си позаемиле се што им требало, ама нашиов историски грб не даваа да го усвоиме. Значи не е проблемот кај нив, проблемот е кај нашиве давајгази, кои не се достојни за тој лав како државен грб. Тогаш Калјо ме погледна и ми одбруси: „Сега ми текна, бе. Ако Тунгузија навистина постои, кој е нејзиниот грб?“ Е, тука ме фати. Не бил овој Калјо толку изгубен колку што ние го мислевме дека е изгубен, нели? Така е. Блудец. Абе, што си се фатил за политика? Остај тоа политичарите нека ја водат. Секој ден некој така паметен, колку тиква на Халоуин, се наоѓа така понегаде да ми даде совет во инбокс или на улица. Да ми го клај умо во инбокс. Или демек да ми го каже најпаметното нешто што можел да го смисли во целиот живот. И така, слушајќи ги бисериве на ботовиве што ми пишуваат, а јас жив човек од крв и од месо, па кога нема дежурен црнец, јас им го давам белото момче по список, нели, партиски, на општински одбор и пошироко. И затоа имам предлози до новата власт, независно која ќе биде, само ако тоа не се Таче Ќурка, Стево Мунгос или Шарскиот поскок. Али за да може државава да мрдне малку од нултата позиција и да конечно имаме пари за децата, а не да ги лечиме, нели, со СМС, што е најголема срамота и грев за еден народ. Значи, отприлика вака одат пресметките што морате веднаш да ги направите. Прво, ќе ги намалите платите на пратениците и функционерите и ќе ги изедначите со платите на докторите и учителите, односно на наставниците и професорите, затоа што, како што рекол Ататурк, нема држава ако учителите и докторите не земаат плата преку колку што земаат, нели, пратениците. Значи, функционери, доктори, даскали, иста плата. Потоа ќе ги укинете сите државни службени возила, ќе ги оставите само десетина за странски делегации, службените возила кои не се патнички, како што се во полицијата, армија, Македонски шуми и други институции кои имаат возила со кои ја извршуваат основната дејност. Потоа ќе ги укинете обезбедувањето на бивши премиери, бидејќи сите досега се утепаа од крадење, а треба уште пак со наши пари и да ги чуваме. Ако се чесни, ќе си одат по улица со дигнато чело, ако се арамии, нека седат дома, а кој ги пучи, цел живот напучени да одат. Потоа да укинете цело Косово и Албанија да се лечат кај нас, а ние да немаме основни средства за операции и лекови. По кој основ се лечат Косово и Албанија кај нас, бе? По кој основ би се лечеле Србија и Бугарија кај нас или ние кај нив? Потоа да ги укинете сите економски директори во здравството и да ставите менаџери, а не доктори за директори. Менаџерите ќе менаџираат со парите, а докторите ќе лечат. Кој менаџер биде фатен со малверзации, кој доктор биде фатен со мито, одат во затвор. Нема извини. Толку е. Потоа укинете ги оние глупи сертификати за англиски и тестови за функционери, затоа што пола Шар планина со купени дипломи ви е функционер. И од англиски знаат само yes и no и fuck you, кога се работи за државата. Функционер се назначува политички, има една година грејс период, ако не вратил долгови, не купил опрема, не склучил меѓународни договори, не подигнал плати за својата институција, на клоци! А ако се успеал да направи дури и повеќе, мандатот уште 3 години со право на реизбор уште 4 години. Какви тојфоли, какви иелци, денес во светот сите зборуваат нормален англиски, целиот бизнис оди на англиски, целата интернет комуникација оди на англиски. Само вашиве лажни функционери со лажни тестови се најголемите битанги и крадачи. Само за поткрепа на вистината, сите наши деца што ги збркавте во странство за да ги примите овие со лажните уверенија, сите наши деца зборуваат одличен бейзик англиски без уверенија и се запослени, и се вработени, се извинувам, по Британија, Германија, Малта, Швајцарија, а вашиве шарпланинци со лажните уверенија велат: „Јас сум законски функционер“, додека од институцијата во првиот месец му фалат, да кажеме, милион евра. Затоа манете се со глупости, го назначуваш функционер, го ставаш под обсервација на внатрешна контрола у влада. Јебо вас англиски. Мислам, после тоа укинувате и службени картички, јадење по ресторани, јадење по ресторани само во тој во собрание и таму да се носат сите гости, барем ќе се знае сметката на купче. За општини, институции лимит до 200 евра месечно за кафани, се над тоа автоматски да следи кривична пријава. Ако сака да работи за општината и државата, не треба ние да го раниме, ќе си јаде, има плата, дневници, додатоци. Уште државна сметка за храна и пелени не му треба. Исто така и трошоците за бензин во институциите и општините, ставка нула. Е па, другари, кога во првите 100 дена ќе го направите ова, гледајте ја следната преку Тасевски епизода, професор, доктор, магистер and суперстар Сашо преку Тасевски, алиас Саша Напучеев преку Куров или овај кодњем имењем Куров. Значи, секретни агент Путиња, кодњем имењем Куров. Е, тој ќе ви даде нови пет задачи да реализирате. Само така можеме еден ден да станеме држава. Понимаете?